Почитувани сограѓани, градоначалникот Дејан Владев и ВМРО-ДПМНЕ ветуваа европско Свети Николе, а за 4 години не донесоа ништо освен разочарување, нови долгови, тотално распаѓање и смрдеа. Денес Свети Николе е град како што граѓаните не го заслужуваат, без план, без визија, без развој. Дејан Владев не направи ништо значајно за граѓаните, но затоа остави длабоки финансиски дупки и траги од неработење на секој агол од градот. Долгот на општината е над 90 милиони денари. Општината должи на Светска банка 53 милиони денари. Јавното претпријатие Комуналец има загуба од 7 милиони денари, дури и јавното претпријатие Погребално за прв пат во историјата е во загуба од 1,5 милиони денари. Ова е скандинавска статистика со африканско ниво на услуга. Ништо од она што пред 4 години го ветуваше ВМРО-ДПМНЕ и Владев не е реализирано. Пречистителната станица не работи. Мирисот на смет и отпад сѐ почесто се шири кон Овчеполието, сведоштво за неспособност и негрижа. Секоја крстосница во градот е со искршен асфалт. Улици се раскопани, небезбедни и заборавени од Владев. Градскиот парк, местото каде што требаше да биде белодробен систем на Свети Николе, денес е символ на запуштеност. Исушено зеленило, искршени реквизити, ниту едно ново дрво не е засадено. Дури и во индустриската зона, каде требаше да се создава економски напредок, асфалтот е веќе уништен, нема одвод, нема довод и се прават нови штети. Проекти без надзор, без основа, без план. Ниту ветените сооблекувални кај градскиот стадион не се реализирани. Ова е управувањето со Свети Николе на ВМРО-ДПМНЕ. 4 години без ниту еден крупен реализиран капитален проект, 4 години лаги, раскопани улици и долгови. 4 години градот ни тоне. Свети Николе заслужува повеќе. Заслужува вода што не мириса, улици што не ги кршат автомобилите, општина без долгови и институции што не пропаѓаат. На локалните избори, граѓаните ќе го стават крајот на ова недомаќинско и расипничко владеење на ВМРО-ДПМНЕ и Владев. Ќе се избере пат на развој и пат на реални проекти. Ќе се стави крај на скандинавските манипулации со балканска неспособност. Време е за промени во Свети Николе, време е за СДСМ да ја врати општината на вистинскиот пат. Ви благодарам.